Загадувањето на Брегалница донесе инспекција во пет штипски фабрики, се испитува која од нив испушти боја во реката и е одговорна за вчерашното загадување. Потенцијално да се наведе кој субјект, што, како, не можеме сега да кажеме, затоа што се земаа одредени мерки, значи се зеде анализа, се чекаат резултати и се ставија на опсек некаде околу пет субјекти или пет компании кои што се лоцирани токму во округот на ТК Македонка. Така да не можеме со право да потенцираме еден одреден субјект кој што е потенцијален загадувач. Загадувањето на Брегалница се случи вчера во попладневните часови, кога индустриска боја ја офарба водата во неколку нијанси. Околу 14 часот, од бивша Македонка, од колекторот, се појави секакви бои, црвена, плава, црна, директно се вливаат во реката Брегалница. Водата ни ја фарбат река Брегалница во сите бои. Загадувањето на реката е проблем кој во континуитет е присутен, на што сѐ погласно реагираат и граѓаните и риболовците. Оттука неопходна е поенергична реакција за ставање на нештата во ред. Значи, еднаш за секогаш да се затвори овој проблем, затоа што не е прв пат река Брегалница да трпи такви проблеми. Минатата година загадувањето на реките во регионот беше проблем кој се повторуваше два до три пати во месецот. Најизразен беше проблемот со Оризарска река, но неколку загадувања беа регистрирани и во Брегалница. Бидејќи се работеше за загадување со индустриска боја, помор на риби немаше регистрирано.